Вчерашниот протест на земјоделците пред владата се притвори во алатка за обвинување и контраобвинување на релација власт-опозиција. Преку ова видео од ВМРО-ДПМНЕ е велат дека полицијата се обидела да ги спречи земјоделците и нивниот мирен протест. Зоран Заев и неговите луѓе во МВР вчера го прекршија членот 21 од Уставот на Република Македонија, кој го гарантира правото на протест. Правото на протест не може да биде ограничено. Зоран Заев вчера го ограничи. Земјоделците вчера за ТВ-21 рекоа дека полицијата не им дозволила да поминат, бидејќи биле со трактори полни со овошје и зеленчук. Им беше дозволено да го продолжат протестниот марш кон владината зграда откако ги испразнија тракторите. Од друга страна, пак од СДСМ велат дека така наречениот протест на земјоделците не е ништо повеќе од еден партиски протест на ВМРО-ДПМНЕ. Вчерашниот партиски собир недостасува вистинските земјоделци. Наместо на нив, јавноста вида истакнати партиски функционери, председатели на местни комитети, на општински комитети, на Неготино, на Радовиш. Од ВМРО-ДПМНЕ обвинуваат дека земјоделците ги живеат најцрните времења од независноста на државата. Субвенции не стигаат до сите земјоделци, уверуваат од ВМРО-ДПМНЕ, додавајќи дека целиот сегмент е во рацете на локалните мокници кои печалат на маката и трудот на работливите земјоделци. Од владеачката СДСМ пак уверуваат дека вистинските земјоделци немаат причина да протестираат, бидејќи владината поддршка за нив годинава достигнува до 7 милијарди денари.